Власта со свои приоритети различни од оние на граѓаните, внесувањето на бугарите во уставот, надреалните животни проблеми на луѓето, единствена тема за владеачката коалиција на лидерската биле уставните измени, не и предлозите на опозицијата да се разговара за помош на граѓаните во ек на економска и енергетска криза, кога стапката на инфлација стане и повеќе од загрижувачка. Жалиме што кај владата и кај мнозинството нема доволно слух за реалните проблеми на граѓаните, па на ова средба не се разговараше, например, за денешниот податок, кој што излезе, тоа е 20% инфлација, или пак за 31% зголемени цени на храната и безалкохолните пијалоци. И тоа се суштинските проблеми што ги мачат граѓаните, како ќе поминеме оваа зима, со кои предизвици ќе се соочиме, каква е подготвеноста на владата. Лидерската во собранието не вроди со никаков плод, сите си кажаа што сакаат да си кажат, а консензус немаше за ниту една точка. Според лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, тоа е доказ дека во моментов единствен излез се предвремени парламентарни избори, бидејќи власта не може да го обезбеди потребното мнозинство за отворање на уставот. Логичен след на настаните е парламентот да се распушти, да формираме техничка влада и да одиме на предвремени парламентарни избори. Тоа беше и од наша страна побарано денеска на денешниот состанок, откако стана очигледно дека немаме мнозинство кое што би гласало за евентуални уставни измени кои што ги предлага владиното мнозинство. Консензус и консултации со парламентарни политички партии се прави пред да се носат одлуки. Албанската опозиција подготвена да гласа за внесување на бугарите во уставот, но сака и да го протурка она што нив ги интересира, а тоа е бришање на процентот кога е во прашање албанскиот јазик, односно во уставот да не пишува дека официјални јазици се македонскиот и јазикот кој го говорат 20% од граѓаните, туку да пишува македонскиот јазик и албанскиот јазик, со што де факто тие стануваат целосно еднакви во државава. Мислам дека е коректно нашите сограѓани македонски да покажат пред се респект кон нивните сожители кои сме 30% од вкупната бројка на жители кои што живеат во Македонија и мислам дека е достоинствено да се употребува албански јазик, а не бројки или проценти. Со уставните измени кои се владин проект не се согласува Демократскиот сојуз, кој е дел од владината коалиција. Од таму велат дека би гласале за внесување на бугарите во уставот, ако добиеме реципрочност од бугарска страна, односно признавање на македонското малцинство во Бугарија, внесување на македонците во нивниот устав и дозвола за непречено здружување на нашинците таму.